Училиштето на Малата Вања ќе продолжи да ја обезбедува целокупната психолошка подршка за сите ученици со цел зачувување на менталното здравје и справување со травматските последици од целата ситуација, велат од Министерството за образование и наука. Во овие траурни моменти за целата нација тоа е и повеќе од потребно, кога децата се тажни, вознемирени и сплашени да разговараат со стручни лица. Министерството ќе понуди подршка во делот на ангажирање дополнителен кадар составен од педагози и психолози, кои ќе им бидат на располагање на учениците во периодот што следува. И социолозите и психолозите советуваат дека во овие моменти најважен разговорот со учениците и создавање позитивен амбиент во училиштата. Станавме арена на гладиатори, нека знивоста роди психопати без трошка емпатија, рекоа во вчерашната анализа на ТВ24 професорката Татјана Стојановска Иванова и докторката Васка Митова, кои меѓу другото говореа и за психолошкиот профил на убиците и за тоа каде како општество и систем потврливме за ваквите настани да станат сурово секојдневие. Каде ни е воспитанието? Го заборавивме воспитниот момент. Родителството, родителските грижи. Како тоа дете, утре на секое дете, вие ќе му зборувате за квалитетно родителство? Нели во себе нема да има доза на страф и трепет? Што? Недовербата е веќе клучното, атакувана. Клучното недоверба. Второ, оно што го кажав, моделите на идентификација кои што ни се прикажуваат. Секој ќе рече утре, па кога тој не одговарал за ништо, може би и јас. Се враќаме на темата на клучното одобрување, семејство, образование, група на врсници, масовни медиуми, затворете го кругот. На ништо не посветивме внимание. Карактеристики на психопатски структурирани личности, односно на психопатски карактеристики. Едно од нив, главен или халмарк, или главен знак е ниска доза на емпатија. Практично безчувствителност, бескрупулозност, газање за добивање своји лични интереси, чувство на грандиозност, патем гледаме во овие структури што ги гледаме дека тоа е секојдневно појавување по медиуми, низа на криминални досија предходно. Корумпираноста и непрофесионализмот мора да бидат казнети. Одговорност за пропустите денеска побара од ВМРО да помане. Оливер Спасовски кажа дека не трагале по возилото на киднапираниот Панче, затоа што не знаеле дека истото е исчезнато, заедно со лицето. А на два дена, пред кобното гребнување на Вања, на 25 ноември, веб-портал објавува наслов и текст дека исчезнат Панче со се неговиот автомобил. Значи, повторувам, иако веќе во јавност објавено неколку дена предходно, според Спасовски, полицијата не знаела дека автомобилот на Панче е исчезнат и затоа истиот никој не го ни барал. Доколку автомобилот бил предмет на потрага, истиот би бил идентификуван уште на самиот влез од системот Safe City и од патролите на МВР во Скопје. И доколку автомобилот бил идентификуван на влез во Скопје, ќе се спречело барем киднапирањето и убиството на малолетното девојче. Министерката за труд и социјала Тренчевска пак вели дека децата во училиштата се безбедни и порачува да се престане со ширењето на паника и страв, бидејќи убиството на Вања е изолиран случај. И како Министерство за труд и социјална политика, каде што надлежност е децата, сакам да ги уверам родителите дека децата не се безбедни. Безбедни се училиштата, безбедни се установите за училишно образование. Тука се институциите да работат уште на поголема сигурност и на семејствата, и на секој еден граѓанин на државата. Во меѓувреме на оваа тема се огласи и детската амбасада Мегеш и со насоки како да се разговара со децата и тинејџерите по убиството на Малата Вања.